Секојдневие со нула динари, судбина во која е заплетена голема енигма. Вака накратко стои приказната на 62-годишната Дарка Соколова од село Липец, која цели три децении живее во очај заради неизвесноста која ја демне деноноќно со она што се случило на 13 јуни 1988. На 13 јуни се породих. Женско дете родих. И 3 кила и 900 грама. И после видох го живо, голко. Од боксо, на боксо бех и после однесоа, повиа го, донесоа, па го видех. Со црна косичка и добро дете. И после ја одех у собите, однесоа ме. Родено живо здраво, а утрото после породувањето, Дарка добива информација дека детето е мртво. Донеси ми дете, еле дете родих. Вика, дете немаш, вика, дете ти е мртво. И ја почнав да плачам силно и викам, ако е мртво, донесете мртво да го видам. Ти си пуна деца, деца ќе родиш, вика. Викам, донеси ми го, и почнав да плачам силно, собраа се таму. Се ставија ми инекција и после ударо го добих. Не можех ја да барам, јас одма фанах у нервените, ме однесоа, тука со кола у Кочано у болницата ме однесоа. Што ви рекоа? Одиме у милицијата, одиме, они сменили кој беше, после, касно одиме. И кој ден го родих, не тај, која дата, не тај, таа дата, ни извод, ни мртво, ни посмртница, ништо. После овој настан, Дарка постојано е по болници, здравјето го нема, а не може и да се лекува. Цели три години и е укината социјалната и постојаната парична помош, а нема ни пензија. 1800 ми даваше. А после накачија, направих и постојано. Писмо испраштах до Скопје. Зимаха по 3200. И за едно две-три години скинаа ми скроз. Според податоците од Центарот за социјални работи, помошта и е укината заради возраста на нејзиниот сопруг, но и заради пријавениот имот кој го имаат на документ, но бенефит од него немаат. Ако неукоста и сиромаштијата ја закочило вистината за она што се случувало на 13 јуни 1988, социјалните институции можат да се погрижат барем околу решавањето на горчливата егзистенција.